Според најавите на надлежните ќе се гради нов пазар во Велес. Изградбата за истиот е предвидена да започне во февруари наредната година. Љупче Лазевски, раководителот на одделението Пазари Велес, вели дека парите се веќе обезбедени. Тоа се негде околу 90 милиони денари. Тие се обезбедени строго наменски за оваа намена и мислам дека конечно веќе ќе се оствари долгогодишниот сон на велешани, како на продавачите, така и на купувачите, да се реализираат, односно да се покрие градскиот пазар. Продавачите пак велат дека новиот пазар ќе биде од големо значење за нив. Тоа за нас ќе значи најголема среќа во животот, да бидеме заштитени од невреме, да бидеме покриени од други непогодности, да кажеме, и пазарот ќе биде многу поконкурентен, ќе има и промет добар и ќе има и производители што ќе доаѓат да носат роба ваму. Ќе се гради, после ќе биде добро за сите, не само за нас што продаваме, него и што купуваат. Градоначалникот на општина Велес Коцевски вели дека проектот ќе го врати животот на левиот брег на Велес. Сметам дека ќе донесе нова урбана естетика, нова свежина и, што е најважно од сѐ, ќе го зајакне економскиот развој во градот и во регионот, додаде градоначалникот Коцевски.